Очигледно е дека ги измешале тестовите. Има нешто чудно тука. Да се обидеме да дознаеме што е тоа. Вечерва во 20:30. Јас го дознав тоа што требаше да го дознам, господине Фехми. Зејнев, човек да не им направи добрина на овие. Што значи сега тоа, Мукадес? Па за резултатот на тестот велам, де. Јас го направив. Зарем цело време ме лажеле овие? Не. Според мене овие нешто направиле. Тоа е твоја дете, знам. Да бидам искрена, јас имам сомне живото. Очекувајте голема доза хумор и многу љубов. Айфер! Доста некеде! Веднаш после, животот не е песна. Каде се тие? Што правите, господин Ето, застанете? Каде се Зейни и Фатих? Викнете ги тие лажговци! Ве молам, приберете се! Љубов на канал 5 во 20:30. Ах, дојди и примерот за културен и мирен човек. Ах, сега ќе биде хаос. Дојде главниот, вре! Он, ман! Уште овој ни фалеше. Ей!